Да ги прашаме и граѓаните што мислат во врска со постигнатиот договор меѓу СДСМ и ДУИ, односно меѓу коалицијата Можеме и ДУИ. Освен заедната влада, граѓаните зборува и околу прашањето за премиер Албанец. Кој тој се шум регулаш пуна, фитусит кан крио, дот формуен че вери, баси ќе аля нукаш формуар, дхе кој тој се квадрат дот и джеје таш БДИ-а, та цилет БДИ, та цилет дот и пордиѓен детюраве та вета, дот ај нјофим пунан професионале, а ме тие пърмбуши ми по кта тјерат, ќе прича си хиена анаш, кта е лјутен ролен, ќе нук духат. Се, алја метит нкат развету ми да што по, јеми ме пър кат. Ожда рите е марвеќа са ше мир, себе мас ме пас башлак вендимет е че верис, ала што јеми т лјодо нга ситуата е пандемис. Си до ќе тјет, до тјет мир, до тјет тјет акули, një qëndit, një qëndit, do shtë ndonjëherë vjen koha që mundet edhe më shumë. Fitusion, du të bërë. Po në që që e bën një dit, ta një vetë që e ka bo. Marveshën, qka të bërë, da du të me akceptu. Mendojnë se një drejtë është të aprovojmë edhe një një kriministë shqiptarë. За граѓаните не е важна етничката припадност на премиерот, туку тој да работи во интерес на граѓаните. Луѓето се делат на добри и на лоши луѓе. Ќе ми биде мило и турчин да биде, и србин да биде, и албенец да биде, ако на македонскиот народ, на македонските граѓани им биде им возможи подобра иднина. Значи суштината е дали економијата ќе тргне нагоре, да биде прогресивна, да младите гледаат иднина во Македонија, да не ни бегаат младите стручни кадри од Македонија. Сметам дека ова е еден популизам, дека се работи за надминување, ќе се повторам, на психолошката граница. Јас ја поздравувам, зашо да не? Други пак сметаат дека граѓаните нема да имат никаква придобивка од новата влада. Еден граѓанин им посака среќа на партиите за формирање на новата влада. Зоти од овт фат. С кеми комент? Кја еш ни дите моле, дите историке. Кја ни арите моле. Зоти јон димам, шум мира, аз јон негативе.